Во Делчево процентот на наплата на данок на имот годинава е на многу пониско ниво од претходните години. Поголем дел од граѓаните не ја измириле својата обврска на време. Досега само 53% од физичките лица извршиле наплата по основ на данок на имот, а правните лица само 42%. Со процесот на децентрализација се префрлија голем број на надлежности од централно на локално ниво. Една од тие надлежности е и собирањето на приходите, односно на сопствените приходи кои што го полнат буџетот на општината, а како такви сопствени приходи се приходите од даноци на имот, тоа се данок на имот, данок на наследство и подарок, данок на промет на надлежности и други даноци утврдени согласно закон. Данокот на имот претставува еден од приходите кои што, така да речем, во еден поголем процент го полнат буџетот на општината. Меѓутоа, споредбено со минатата година, можам да кажам дека оваа година процентот на наплата е во помал износ во истиот период од минатата година. Од општината, поточно од Одделението за финансии, апелираат до сите граѓани кои сѐ уште не платиле, на време да го платат својот долг за данок на имот, за да не се пристапи кон присилна наплата. Со оглед на тоа што дека решенијата од општинската администрација се доставени до нивните корисници, апелирам да граѓаните редовно го плаќаат данокот на имот, за да не дојдеме до третата фаза на извршувањето, односно до третата фаза на присилна наплата на данокот на имот. Значи, решенијата се доставени, заедно со решенијата се доставени и опомени за заостанат стар долг и на ред е веќе присилна наплата за да се наплати данокот на имот. Претпоставувам дека граѓаните ќе дојдат во општината, доколку пак не го добиле решението, можеме да им издадеме препис од решението и можат да се договорат градоначалникот, како и до сега, и од сега ќе им излезе во пресрет на граѓаните, да направиме договор на оние лица кои што се, нели, со помала финансиска моќ, за да можат на рати да го платат заостанатиот долг. Доколку во рок од 20 до 30 дена граѓаните доброволно сѐ уште не се договориле за плаќање или одолжување на рати, од општината известуваат дека после 15 ноември ќе се испраќаат решенија за присилна наплата до матичните банки. Исто така се известуваат сите правни и физички лица од општина Делчево кои не го платиле долгот по основ на комунална такса за определена фирма, тоа да го сторат најкасно до 15 декември. Во спротивно, за неплатениот долг на истите ќе им бидат блокирани трансакциските и жиросметките задолжени со законска затезна камата од 0,05% за секој ден на задоцнување.